Општина Кавадарци, заедно со Советот, со програма која што однапред ни беше предвидена и донесена, обезбедивме пет моторизирани или автоматизирани колички во соработка со Здружението за инвалидизирани лица Мобилност, врз основа на критериуми претходно дадени од нив за потребите на нивни лица или учесници во здружението. Така да овие колички се порачени наменски за лица кои што се попречени да може да ги користат во нивното движење или во нивната мобилност. Се работи за пет колички, кои што денеска ми се чини дека ќе земат четири. Вкупната сума е 375.000 денари, така да Општина Кавадарци секоја година, заедно со таквите здруженија, како што е Мобилност, организира одредена сума на буџет, одвојува за малку етаблирање на таквите лица во општеството за подобро нивно движење или функционирање на дневна основа. Пред се сакам да ве поздравам сите од мое име и од името на Здружението на телесни инвалиди Мобилност Кавадарци. Сакам да се заблагодарам на оваа хуманитарна донација на градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Митко Јанчев, претседавачот на Советот на општина Кавадарци и на Советот на град Кавадарци. Со оваа донација од општина Кавадарци, согласно од аспектите на статусот на хендикепот на луѓето, од аспект на попреченоста, итекако навистина ни се олеснува начинот на самостално функционирање од низа аспекти на нашите потреби. И од аспект на проблем на диспропорција на архитектонски бариери. Јас сакам уште еднаш сега да дадам за право и да ја поздравам одлуката на Советот на општина Кавадарци за израмнување, тоест на архитектонските бариери, тоест и вишњаците на нулта позиција, односно согласно конвенциите на Обединетите нации за израмнување на правата на лицата со хендикеп. Воедно сакам и вас да ја поздравам, медиумите, што буквално секогаш сте присутни и секогаш не удостојувате од било кој аспект за било какви наши потреби. Ви благодарам.